А бе, ти си жив? Па ме гледаш, викам, жив съм. Не вика, ти си покоен. Како бе покоен? Вака Стево Матевски од службеникот во управата за матични книги дознава дека нема ниту матичен број, ниту државјанство. Го открива како од изводот исчезнале податоците кои предходно ги имал. Бришењето на единствениот матичен број значи ускратување на сите права. Тој е невидлив за системот. Масонот Хрватска, измамник со македонски гласачи на австралијски избори, кошаркарска петорка, многу непознати инвеститори. Сите се на листата македонски државјани поминати на владина седница. Млад фудбалер кој давал голови за репрезентација одбија. Како се делат македонските државјанства? Колку пати Онишченко веќе го користел македонскиот пасош? Зошто Европската комисија бара информации за државјанствата доделени во Скопје? Гледајте Код во недела во 19:15.